вечер, Прилеп. Добро вечер, пријатели. Добро вечер, револуционери. Добро вечер, граѓани кои мислат и кога е добро и кога е лошо на оваа наша Македонија. Ние не сме војници, ама имаме душа, имаме срце и таа душа и срце и помогна на Македонија да се врати во живот. Да не бевте вие, да не беа 58 дена секојдневни протести низ цела Македонија, денеска во Македонија ќе имавме уште едни криминални избори. Да не бевте вие низ цела држава, во секој град, кои 58 дена излегуваа на улиците и без страв, без сендвичи, без притисоци, без уцени, бараа правда, да не бевте вие и да не беше вашата битка, денеска Македонија ќе беше единствената држава во светот во која со еден потпис, еден човек во една вила ќе имаше дадено 107 аболиции на 56 луѓе. Затоа ви честитам на силата. Ви честитам на силата, ви честитам на истрајноста. Ви честитам на чистото срце. Излеговте на улица и без математика рековте: „Сакаме во оваа држава правда и сакаме тој што крадел да иде во затвор.“ И се сеќавате, имаше и многу сеирџии и многу припадници на режимот кои велеа: „Џабе вие, ќе протестирате, ќе зборувате, меѓутоа караваните ќе минуваат.“ Е па шарената револуција покажа дека така веќе нема, дека во Македонија нема веќе една власт која владее со сите, дека во Македонија власта се будните граѓани кои се спремни да направат се за својата татковина, за својот град и за своите луѓе. Денеска продолжуваме да протестираме, бидејќи нашата битка не е готова. Меѓутоа покажавме дека чекор по чекор, цел по цел, ги исполнуваме задачите, ги исполнуваме ветувањата. Затоа денеска да потсетиме дека 8 месеци Уставниот суд го држи во фиока законот за специјално јавно обвинителство. 8 месеци! А кога му требаше на Груевски смоквин лист за да си ја покрие срамотата и да покаже дека не можел да оди на избори, оти друг тоа му го кажал и друг место него одлучил, за 7 дена одлучија по барањето на ДУИ. 7 дена за она што го бара ДУИ и ВМРО-ДПМНЕ, 8 месеци молк за она што го чека целата македонска јавност. Тоа не е правда. Тоа не е уставен суд. Тоа не е почитување на уставот и законите во една држава. И затоа и од Прилеп да порачаме дека бараме Уставниот суд да прекине да се заканува на специјалното јавно обвинителство, оти единствените луѓе кои се плашат од обвинителството се оние кои беа фатени 100:0 во криминал, во уцени, во изборна кражба, во тортура, во криење на убиство. Тоа ли се луѓето кои сакаме да ја водат Македонија? Затоа, почитувани соборци, почитувани прилепчани, денеска, слично како времето во Прилеп, имавме дожд, па многу сонце, на крај виножито. После година дена слушање што кажувал и што мислел министерот за финансии за својот шеф, наеднаш го видовме тоа што сите знаеа дека ќе се случи. Министерот кој велеше дека немаме за леб, а јадеме чоколадо, покажа дека и тој веќе мора да го напушти бродот што тоне. Изгоре ќесето, па кумот заминува. Само знаете што, во оваа приказна тие сакаат вакво нешто. Кумот Ставревски да замине, ама долгот да остане на сите вас. Долг кој во 10 години го дуплираше. Нема да може така. Нема да може така, граѓани на Македонија, затоа што секој носи одговорност за ова што и го направи на Македонија во овие 10 години. Но покажува и овој последен пример. Одлуката на Ставревски да го напушти Груевски во моментот кога кулата карти се руши, покажа дека и на сите во ВМРО-ДПМНЕ им е јасно. Режимот заминува. Крајот е на повидок. Меѓутоа, нашата задача не е завршена. Ние кажавме, нема да запреме додека не ја исполниме нашата заедничка цел за оваа Македонија. Слободни граѓани, правда за сите, криминалците во затвор, а парите назад во Македонија. Тоа се нашите цели. И затоа ќе протестираме, ќе бидеме гласни, ќе бидеме борбени и ќе донесеме ново сонце над Македонија. Ве поздравувам, да живее Прилеп, да живее храброста на Прилеп, да живее Македонија.